Приходите кои се остваруваат при вршење на функција член на управен одбор имаат влијание при остварување на гарантирана минимална помош. Согласно Законот за социјална заштита, право на гарантирана минимална помош може да оствари и користи домаќинство, чија вкупна просечна висина на сите приходи на сите членови на домаќинството по сите основи е пониска од висината на утврдената гарантирана минимална помош. Како вкупни приходи по сите основи на домаќинството, при остварување и користење на правото на гарантирана минимална помош се сметаат приходите остварени во последните три месеци пред поднесување на барањето и во текот на користење на правото, меѓу кои се сметаат и приходите, односно паричниот износ кој едно лице го зема како член на управен одбор. Притоа, носителот на гарантираната минимална помош има обврска да ја пријави секоја промена на вкупните приходи и имотната состојба за себе и сите членови во домаќинството во текот на користење на ова право. Доколку не ја пријави секоја промена на вкупните приходи и имотната состојба, тоа е една од причините за престанок на гарантираната минимална помош.